Новата учебна година ќе почне со стари проблеми. Ќе доцнат учебниците за повеќе одделенија. Од Министерството за образование, исто како и лани, уверуваат дека се работело за помало задоцнување и учебниците ќе се доставеле за две-три недели подоцна, зашто за нив се чекало одобрување. Ама ако веруваме на делата, а не на зборовите на власта, судејќи според лани, учениците пак учат од скрипти. Минатата година дел од учебниците им стигнаа во јуни. Најголем проблем годинава се книгите за трето и шесто одделение. Со учебниците за трето сме во напредна фаза на изработка и одобрување, споредбено со оние за шесто одделение, а очекуваме сите учебници во овие две одделенија да бидат одобрени и испорачани набрзо по стартот на новата учебна година. До тогаш ќе се користат помошни материјали кои ги изработува Бирото за развој на образование и ќе бидат достапни во електронска форма. Историјата за петто одделение сѐ уште не е готова заради бугарските диктати, па петтоодделенците пак ќе учат од фотокопирани материјали. Немањето доволно учебници ќе биде проблем и на стартот од новата учебна година. Дека тие ќе пристигнат, велат од Министерството за образование. Меѓутоа, кога точно, и тие не знаеа да кажат. Па така сиот товар паѓа врз грбот на учениците, кои се приморани да се снаоѓаат како знаат и умеат. Што се однесува до книгите за прво, второ, четврто одделение, веќе биле стигнати и децата ќе ја почнат новата учебна година со нови учебници. Во седмо, осмо и деветто одделение ќе се користат веќе одобрените учебници од изминатите години, а тиражот ќе биде надополнет со ново испечатени комплети, колку што училиштата побарале во мај. Инаку проблемот со доцнењето на учебниците беше главна тема на муабет и минатата учебна година, кога на неколку дена пред почетокот на летниот распуст стигнаа учебници по македонски јазик за децата од петто одделение. Проблем имаше и со набавката на свидителства, кои наместо во јуни беа поделени во септември.